Конечно, милениче, Морфо може да се претвори во сѐ. Со серумов за раст на коса ќе имам глава полна влакна, лајко. О, што се случува? Тато? Рунтав, тато! Чудово неефикасно. Здраво! Чудовиште! Еј ти, да не си мрднал! Рунтаво чудовиште не е во мојот град. Не е чудовиште, туку та... Стој подалеку, мила. Чудово изгледа опасно. Бегај! Застани! Нема да ми побегнеш! Прво, мора да го земеме спрејот за коса. Па да го најдеме тато и да го вратиме во нормала. Брзо, кон лабораторијата! Не знам зошто спрејот не помогнал, господине Вандербус. Ја испрскав целата глава. И гледајте, сѐ уште немам коса. Морфо, знам како ќе му помогнеме на тато. Претвори се во мајмунче. Прикради се внатре и земи го распрскувачот. Навистина не разбирам. Браво, Морфо! Зарем повторно? Е, сега ќе те фатам. Олеле. Тато е! Мила, во заседа сум пред Центарот за магични миленичиња. Ве молам, дојдете и спасете ме. Еве, доаѓаме! Морфо, претвори се во кенгур! Време е за скокање! Остани каде што си! Чекај, те молам! А, не, не! Те фатив! Не! Чудовиштево е многу опасно! Доближи го камионот! Морфо, претвори се во кран! Морфо, претвори! Уху! Браво, Морфо! Доближи ме до тато! Уште малку, готово! Не! Престанете, ве... Ослободи го татко ми! Не, татко ти, туку рунтаво чудовиште. Така ли? Ви благодарам, мили Морфол. Ај, не, не разбирам. Пред секунда беше рунтаво чудовиште. Не мачете се со тоа. Воопшто не помага. Гледате? Секој ден е магичен ден со магично милениче.